чувството, искуството беше извънредно. Значи, и топло го препорачувам Келок. Како врвна школа, не е важно дали е прва, втора, трета во Северна Америка, меѓутоа е врвна школа која што мислам дека дава едно искуство кое го менува животот. И секој поединец кој имал прилика да помине дел од нивните едукативни програми. Конкретно за Advanced Management програм, каде што бе присутен минатата година, и за мене лично беше едно искуство на life changing. И да речем отварање на едни сосема други хоризонти. Ако почнем прво од амбиентот, значи каде што школата е на езеро Мичиген во рамки на Northwestern кампусот, каде што е еден извънреден универзитет, динамичен, кој што кампус функционира 24 часа, 7 дена во неделата, и еден многу поразличен пристап во однос на некакви класични наши универзитети, школи или бизнес школи во Европа. Мислам дека главната, освен, ајде да го речеме, амбиентот, главната вредност се професорите. Професорите и став, значи сето оно што не обкружуваше нас како учесници на програмата. Како професори пред себе ги истакнал успешни професионалци кои имале извънредни кариери во мултинационални огромни компании со мултибилионски промети и кои што несебично го даваат своето знаење и го делат со учесниците во програмот. Понатаму имате учесници од академската сфера, учесници од американската армија, кои што имаат исто извънредни искуства да споделат. И посебно друга вредност е учењето со учениците. Оно што е многу интересно, би се вратил еден чекор назад, е дека учењето со колегите, каде што прво ние бевме 16 кандидати од целиот свет, не се знаеме. Ние тројцата кандидати од Македонија се знаеме, меѓутоа не знаеш никој друг. После 3 недели ние станавме како една голема проширена фамилија. И тој дел на нетворкинг е исто извънредна вредност на програмот. Меѓутоа, не толку самиот нетворкинг, колку што знаењето кое го добиваш во интеракција со другите учесници и добиваш една ширина на гледање на како на еден бизнис случај му пристапува еден јапонец, јужноамериканец, јужноафриканец, европјанин или така натаму, и добиваш една глобална перспектива и можеш да кажеме да излечеш најпаметното од сите. Тука и таа интеракција меѓу нас, меѓу учесниците, беше извънредна. Еве, ние сега на секој прилика месец до два имаме заеднички конференц колс и разменуваме искуства, споделуваме што сме направили. За мене лично си дадовме збор, да кажеме дека нема како еден цунами како ќе се вратиме во фирмите да ги луѓето преплавиме, затоа што стварно таа енергија која што добивме таму беше така еден вид на позитивна енергија која што треба да се дозира. Мене лично, значи тоа ми беше некаква идеја и цел, меѓу другото, да го поминам тој програм, е да создадам лидери во мојата организација. Значи јас како лидер да бидам нивен коуч, нивен тренер и да во мојата организација правам нови лидери. И мислам дека тоа е главната вредност на секој добар, успешен менаџер. Да во рамките на својата организација да прави лидери од својот тим. Се добива една тотално друга перспектива. Значи, ние обично на Балкан и во Европа сметаме дека тука се врти околу нас. Не е така. И многу е добро кога ќе се испробате во реални ситуации, затоа што програмот е така и дизајниран. Се работи на конкретни практични проблеми. Од пример, како својот тим, ако водиш тим, како да го доведеш, да речеме, до врвот на Монт Еверест, како сите успешно да завршат горе, а имајќи предвид дека поедини членови од тимот имаат различни цели, различни мотиви. И како да се најде некоја најдобра констанца, НЗС најголем, за сите успешно да поминат. Или да речеме crisis management, значи во ситуации кои што се случуваат реално и во бизнес светот,
ние го имавме случајот на земјотресот во Токио, како и која технологија да се примени за да најдобро се реагира и како да се спремиш. Понатаму, бизнес циклуси, да бидеш секогаш свесен дека ниеден бизнес нема праволиниски нити раст, нити пат. Секогаш се циклуси. И во горната амплитуда, веќе да се припремаш што ќе направиш и како ќе бидеш спремен кога ќе дојдат, да речеме, негативни ефекти во бизнисот, кои ќе бидат чекорите кои што ти ги направиш. Така да мислам дека за македонски бизнисмени вредноста е неколкократна. Прво е работа сам на себе, така е концепиран програм, првата недела се работи на self-reflection, самиот себе приспитување, кои ти се правите вредности, кои ти се добри и јаки страни, кои ти се послаби страни, на кои што можеш да работиш понатаму. Дава една ширина на глобална перспектива, а во различни индустрии, кои што, значи применлива во различни индустрии. И мислам дека вредноста на таква една бизнес школа во Северна Америка е извонредна, бидејќи бизнес школите во Европа мислам дека немаат таа ширина и тој диверзитет. Јас ќе кажам дека ние бевме од 16 учесници, само тројца беа од Америка, американски држави, останатите бевме, значи, од Јапонија, Јужна Кореја, Јужна Афричка република, Ботсвана, Германија, Македонија, Бразил, Чиле, така да извонредно едно искуство и интеракција на различни мислења и на крај сите излеговме збогатени за едно извонредно искуство и еве, преку овие чести сега слушања имаме прилика да видиме кој како напредува и докаде и си даваме задачи и поддршка. Освен лидерство, друг аспект кој мене особено ми значеше е фокусот на иновации. Извонредна прилика беше да имаме да поминеме ден во еден од главните бизнес инкубатори во светот, еден од најјаките, тој е Чикаго 1871, и да видите како на еден простор преку 500 компании стартапи успешно го починјат бизнисот и понатаму запливуваат во корпоративни води. Тоа беше еден сегмент, друг беше посета на United Center и на BlackOaks, каде што имавме од прва рака прилика од луѓе кои успеале од тим во хокеј, кој што бил на најниски можни гранки, за една-две сезони да станат трикратен шампион на америчката хокеј лига, низ практични примери. Како пристапувале на проблеми, како ги решавале и како со добар тим може да се успее. И тимот е фактички решението. Така да би рекол, за мене два клучни аспекти остануваат како најголема добивка: лидерство, прво почнувајќи од себе, лидер како тренер да кој гради лидери во организацијата и тој проактивен пристап кон иновации.